Здраво! Се наоѓаме во Центарот на Ајурведа и денеска ќе зборуваме за детоксикацијата. Значи, во поново време, загаденоста на воздухот има достигнато енормни нивоа. Што значи дека ние сме изложени на многу токсични материи, покрај останатите, нели, што ја загадуваат околината, и воздухот е еден од причинителите за таложење на токсични материи во нашиот организам. Ние во денот дишуваме некаде околу 26.000 пати, односно во една минута од 16 до 18 пати. При што внесуваме над билион честички во нашиот организам. Дел од тие честички нашиот организам си ги исфрла, дел ги селектира преку носот, преку влакненцата што се ги филтрираат, или преку кашлица, преку кивање и така натаму. Но дел од тие токсини што ги вдишуваме остануваат во нашето тело. Независно во каква состојба здравствена се наоѓа една индивидуа, токсините ќе си го направат своето со тек на време. Затоа што таложењето, некој организам е поотпорен, некој е понеотпорен, меѓутоа токсините ќе си ги покажат знаците. Така да, ако ние се наоѓаме, ако одредена индивидуа која веќе има проблеми со дишните органи и со кратко престојување на загаден воздух, веќе ќе се влоши состојбата кај таа личност. Но и кај оние луѓе што се во добра здравствена кондиција, ако се подолго време изложени на загадениот воздух, значи подолго време се конзумира загадениот воздух, и тие ќе ги почувствуваат проблемите, и тоа озбилни проблеми може да почувствуваат. Така да може да дојде до хронично воспалување на дишните патишта, може да дојде до канцер на белите дробови, до нарушување на функцијата на црниот дроб, до оштетување на нервниот систем и така натаму. За таа цел на нашиот организам му е неопходна детоксикацијата. Ние во Ајурведата, значи, ги препорачуваме разни билки за детоксикација, а ја денеска ќе ви препорачам два препарати кои се одлични за детоксикација на нашиот организам. Едниот препарат е Амалаки Расајан. Тој е органски. Прво да ви кажам што е амлата. Амалаки Расајан е составен од амла. Амлата е индиско грозје. Тој изобилува со витамин С. Е прекрасен препарат кој што го детоксира од нашиот организам и е безбеден за деца, за трудници, возрасни и, значи, за сите категории на луѓе. Безбеден е за сите видови на луѓе. Пошто ние во Ајурведата имаме така и некое разграничување на типови на луѓе, овој препарат за сите одговара. Меѓутоа е потребно негово континуирано конзумирање. Затоа што ние не го загадуваме организмот еднашка, па му треба едно чистење, него тоа треба да се врши во континуитет. Зошто ни е потребна таа детоксикација? Таа детоксикација ни е потребна за нашето тело, со исфрлање на токсините, да стане појако, посилно, да може да се превенираат можните болести, или ако веќе настанал некој дисбаланс, да може полесно да се избалансира, односно да се избори со настанатата ситуација. Втор препарат е вара, односно трифала. Трифалата во Ајурведата е позната како мајка. Уште во најстарите записи, 5000 години пред нашата ера, стои трифалата како нешто што може многу добро да го направи на организмот. Значи, таа преку, во нејзе, пред да ви кажам дека содржи три овошје: амалаки, бибитаки и харитаки. Тие три овошја, тоа е една билкина, значи, мешавина, исто органски производ. Овој производ го стимулира варењето и преку стимулација на варењето и редовно исфрлање на токсините преку дебелото црево доаѓа до детоксикација на телото, на организмот. Значи, топло ви ги препорачувам ајурведските производи, да си ги користите секојдневно. од причина што ние сме секојдневно изложени на многу хемикалии. И нас ни треба чистењето за долг живот, за здрав живот, односно за квалитетен живот.